10-годишно дете жртва на кучињата скитници во Струга. Со отворена рана на десната страна од грбот, тоа е примено на хируршкото одделение во болницата. Бидејќи избезумени, родителите не го пријавиле. Овој случај го нема во полицискиот билтен, но има други два. Вчера бездомните кучиња нападнале 39 и 61 годишен жител на Струга. И ова не се изолирани случаи. Стружани се жртви на глутници кучиња кои секојдневно напаѓаат. Градот врие. Оваа локва крв пред скалите на градскиот пазар е од искасапена жена која пред два дена беше нападната од глутница кучиња. Ова предизвика проблемот со бездомните кучиња да ескалира до таа мера што сред бел ден, во раните утрински часови, две лица со огнено оружје убивале кучиња низ градот. Чинот најде на осуда кај Здружението Анима Мунди. Денес жителите на градот Струга се разбудија повторно со истрели и повторно со жртви од страна на двајца монструми. За нешто помалку од 24 часа се убиени повеќе од дваесетина бездомни кучиња и се повеќе е очигледно дека убиците немаат намера да сопрат, а Министерството за внатрешни работи очигледно е незаинтересирано и неспособно да се справи со каубојците во Струга. Младите граѓански активисти од Струга со апел до надлежните институции, но и со граѓаните да ги смират страстите, бидејќи со оружје не се решава ништо, но и дека човечките животи не се помалку вредни од бездомните кучиња кои демнати напаѓаат. Ние како невладин сектор се обидовме преку ваквата акција да дадеме придонес и кон општественото делување, меѓутоа и кон будење на свеста и кај нашите сограѓани и кај институциите за решавање на проблемот со кучињата, бидејќи и резултатите кои што ги имаме од, нели, тоа колку граѓани се каснати од нив или колку е нивното воопшто бројот на кучиња скитници во Струга е алармантен. Од 2019 година до денес пријавени се 73 случаи од напад на куче, вели полицискиот портпарол Стефан Димовски. Тој кажа дека 62-годишник од село Ливада се сомничи дека вчера во период од 6 часот до 7 часот и 15 минути сред Струга со огнено оружје усмртил седум кучиња скитници. Прашање е дали тој е единствениот сторител, бидејќи на фотографиите кои кружат на социјалните мрежи јасно се гледа дека станува збор за млади лица. Но дискутабилна е и бројката на нападнати и искасани граѓани, бидејќи многу не ги пријавуваат случаите. Колку што е ужасна сликата на отворена рана кај секој што бил жртва на бездомно куче, толку е застрашувачка и сликата од убиените кучиња. Ги уби кучињава. А? Ево, ево, наредба има да кренет. Убиени се кучињава.